Моето патешествие низ Република Македонија ете ме донесе и во етнографско-историската област, распостана во Западна Македонија, северно од Охридската котлина и југозападниот дел на Кичевијата, поточно речено југозападно од областта Копачија, која представува јасно обликувана природна целина, околена од сите страни со високи планини, на запад со планинските горостаси и стогови Караорман, кои ја одделуваат од областите Струска Малесија, Дримкол и Деварска Жупа, на исток со планините Слава и планина Илинска и Плакенска, која ја одделуваат од областта Железник, односно Демирхисар, додека пак на север е отворена кон Кичевската котлина и областта Копачка, а на југ е отворена кон Охридско-Струската котлина, Славна Дебарца, во селото Белчишта е едно од десетината села распослано во рамничарскиот дел на Долна Дебарца, на источните падини на Слава и планина, оддалечено 37 км јужно од Кичево и 22 км северно од Охрид и Струга. Атарот на селото Белчишта граничи со атарите на селата Ново село, Злести, Средноречие, Горко поле, Ботун, Издеглавје и Арбиново. Овој пат решив да прошетам низ ова населено место за да ги надополнам моите досегашни сознанија за културно-историските знаменитости во ова село, за чија населба устните преданија, легендите, митовите, материјалните документи, пишаните документи датираат речиси од кога настанало човештвото, поточно речено од праисторијата, од почетокот на историјата, од античко време, старомакедонско време, римскиот период, византискиот, отоманскиот и денешното наше современије. Каде и да појдете во атарот на ова село, ќе најдете историја и само историја. Секоја педа земја, секоје парче камен, секоја капка вода на вистина е историја за оваа многувековна населба. Затоа говорат остатоците од античките, ранохристијанските, средновековните градби, како и многу тврдини, бедеми, утврдувања и други мощни стари градби. Ова село од памтивека е наследник на сакрални градби од сите историски епохи на целиот свој атар, од сите типолошки варианти од праисторијата, од почетокот на историјата, од античко време, старомакедонско, римскиот период, византискиот, отоманскиот и денешното наше современије. Почитувани мои, наминав и во ова село мештаните да ми го раскажат минатото на нивниот роден крај, а преку нивните лични сеќавања, различни по време и простор, и вам, драги мои, ќе се обидам да ви пренесам делот непорекливата драгоцена слика за селото Белчиште, низ времето, надополнета со веродостојни сведоштва и историски аргументи за ова село, кои се состојат од митови, легенди, устни преданија, материјални артефакти и пишени документи, со надеж дека меѓу помладите пораѓање или по потекло од ова област, особено меѓу оние поупатени во областите на историјата и антропогеографијата, ќе се изнајдат и љубопитници и ентузијасти кои за голем број прашања изнесени, делумно патени или недопрени овде, ќе вложат и труд, и љубов, и знаење за да ги доистражат и изнесат на виделина, спасувајќи ги од неправедната прав на заборавот.
Наминав и во ова село да го видам селото поодблизу, што се вели, да се видам со мештаните, да си направам лав муабет по старински обичај, што се вели, да си ја отворам душата мештаните до ова село, да ми раскажат дел за животот некогашен на ова убаво село во Долна Дебарца. Во селото и овој пат дојдов рано, но не со моето возило, стариот руски джип Камазот, кој реки се и 20 и кусур години ми е верен сопатник, овој пат го оставив малку, што се вели некој ден и тој да одмори, да се среди малку, да се подготви за новите патешествија кои го чекаат туку со автобус. Порече си 3 и кусур сати, народски кажано, возење по магистралниот пат Скопје, Тетово, Гостивар, Тичево, во правец на Охрид, предрече си 30 километри пред Охрид, слегов на автобуската постојка во селото Ботун, од каде што до Белчиштата на пешки по 5 километарското асфалтирано Белчишко джаде, за да се насладам од колоритната убавина што му е дарила природата на овој крај и по 30 минути стасав село. На прв поглед Белчишта не ми изгледаше заборавено село. Меѓу ново изградените во градски стил куќи, срамежливо ѕиркаа неколку постари, кои, како да сакаа да ме подсетат дека иако овдека одамна навлегол градскиот начин на живеење, сепак во Белчишта не е замрена селската идила. Малку чудно ми беше, сред селото беше празно, никој не ме пречака. Си веле во себе, каде се луѓево што ги нема? Додека размислував кое патче или сокаче да го фатам, за миг мојата мисла ја отрна еден глас кој доаѓаше спроти мене, кој ми велеше: «Добре дојде, каде си што те нема? Долго те чекам». Слушнав како од подалеку на висок тон ми довикна еден познат глас. Откако така да речам, со моите очи за кратко време го насочив мојот поглед во правецот каде што идеше довикувањето и за кратко време го препознав мојот стар пријател, 82-годишниот Цере Блажевски. Е, од кога, како што се вели, за кратко време си се прикажвахме, си го почнавме муабетот на долго и на широко за селото Белчишта. Јас сум Цере Блажевски од село Белчишта. Општина Белчишта, поколија Охрид. Јас сум од татко Велко, од мајка Симјанка Блажевски. Ние сме 6 деца, тројца браќа и 3 сестри. До сега сите сме здрави и живи, комплетни. Ја имам моја фамилија, имам син и 2 ќерки. Синот ми е во Охрид, таму работи и таму седи. Има 2 дечина, едно машко и едно женско. Едната ќерка ми е Австралија. Маш има белчиштанец, Величе Трајановски се вика. Австралија се, таму живеат, таму работат. Име 2 деца машки, едното дете е женето, симет нуче, он него. Тие бере тоа овдека, дојдени сега во четвртокот ти ојде Австралија. Другава ќерка ми е мажена во село Лешани. За Драган Димовски, зету. Тие имат 3 момичина. За поголемото момиче правиме свадба летово во Мажевне. И тоа момичето има мало. Таа ми е мене внука, а сеато малято ми е премнуче. И јас сака да кажа дека имам 7 внучина.
и две премнучина имам. Сите се мили, и черки, и синови, и мнучина. Мнучината се уште помили. На самиот почеток на нашето дружење, мојот домаќин Челе Блажевски ми напомна да не ме чуди тоа што во селово ја нема вообичаената врева, затоа што народот е по полето, жетва е, хлебот се пече, житото мора да се собере. Туку ете си имам среќа денеска чекам гости, странци, туристи, да им ја покажа мојата приватна етно збирка, која ја имам поставено, како и ти сами ја знаеш, во дворот мој, ама пред некоја декика ми се јави нивниот туристички водич, дека нивното доаѓање го одложуваат за друг ден. Тебе ти било судено, мој пријателе, јас тебе денеска да ти бидам туристички водич, ни селово моје, да ја продолжиме нашата приказна одаму каде што застанавме пред 2-3 години. Бива, што велиш, ме праша. Бива, како не бива, му одговори. Заедно се опатихме ни селските сокачиња и пакчиња. Како што одминувавме чекор по чекор, движејќи се ни селото, мојот пријател Цане Блажевски, пред да ми ги раскаже многуте приказни за неговото родно село, што не му ги раскажувале неговиот дедо и неговата баба, ме замоли да ми ја раскаже приказната што пред неколку години ја прочитал од една книга, која случајно му се нашла при рака, напишена од еден многу познат учен човек од Македонија, кој пред многу години се иселил во Белград, а бил доктор по некои науки, и дека тој исто како јас ги шетал сите села во Македонија и се викал Јован Трифуновски, а меѓу лиерничите страници напишени во таа книга за сите села во Македонија имало напишано многу податоци и за неговото белчишта. Може, како не може, му реков. А мојот пријател Целе Блажевски вака ја започна неговата приказна. Во книгата што јас ја прочитав, напишана од Јован Трифуновски за моето родно село Белчиште, пишуваше: Белчишта се распостила во рамничарскиот дел на Долна Дебарца. Низ него тече Брежанска река. Селото е од збиен тип. Селото има три мала. Малата ги носат и мињата по некогашните видни селани во селото, како што се Тенеско мало, Поповско мало и Боцеско мало. Селото има 172 домајтиства. Селото има голем атар. Белчишкиот синор ги има следните викани места: мал и голем загон, преста, лешански пап, чаушица, вратика, љубина врба, симјаница, подсело, ошој, бранејца, сини вирој, чупејца, слогој, ливајдже, голема трска, катуниште и многу други. Историските податоци за староста и потеклото на името на селото се мощне оскудни. Со вода за пиење селото се снабдува од единствената селска чешма. Во селските дворови секое семејство се има ископано бунар, длабок и до десетина метри, ми раскажа Целе Блажевски. Во книгата што ја прочитав, напишана од Јован Трифуновски за моето село Белчишта, го прочитав и ова, што во продолжение ќе ти ја раскажам од оваа репортажа, вака пишуваше. На местата викани старо село, стари куќи, Свети Атанасије и денес се наоѓаат остатоци од ѕидини. Се претпоставува дека во минатото на овие локалитети живееле поранешни жители на селото Белчишта, продолжи да раскажува мојот пријател и домаќин Целе Блажевски. Се до 1355 година Белчишта било чисто христијанско православно село. Според усите предание, во првата половина на 19. век во Белчишта прво како поляк, а потоа и како ага се доселил Аджи Мехмет, каде што подосна се доселиле и други негови двајца браќа. Во истиот период во Белчишта се доселил и Адем Зуја ага како чумурџија. Кон крајот на 17. и почетокот на 18. век,
па се до 1912 година Белчишта било Чипчичко село. Селскиот атар бил поделен на 6 чиплизи. Чифлик Сајби на 6 чифлици, каде што секој се имал своја кула, биле Бесимбек, Тосумага, Санија Ага, Рифат Бек, Билјал Ага и Сиджиман Бек, каде што секој чифлик Сајбија располагал со по околу 100 слогови, а секој слог представувал површина од 20 хектари ораници, пасишта и шума. На 6 чиплици живееле 50 семејства чипчи, кои во 1912 година од чифлик Сајбиите се ги откупиле денешните имоти, ми велеше мојот домаќин Целе Блажевски. Зоране, ми рече Целе Блажевски, имам еден предлог. Предлагам овдека за малку да ја прекинеме приказнава што досега ти ја раскажував за писанието на Јован Трифоновски, за да те запознам со моите соселани, а подоцна ќе продолжам да ти ја раскажувам како што ќе одиме ни селово, како што ќе влегуваме ни Станеското мало, Попоското мало и Боцевското мало. Неговиот предлог со задоволство го прифатив. Првата така да ја наречам моја средба со белчиштани беше во Тенеското мало. Многу бев пријатно изненаден од гостопривливоста на мештаните. Откако со нив си реков здраво живо, си го почнавме муабетот на долго и на широко, вурес и вукрес за се што било, за се што не било и за се што ќе биде во иднина што се вели. Добро ден! Еве, господ ме донесе овдека во селово, Белчишта. Како се викаш? Ѓорѓија. Како се презиваш? Филиповски Ѓорѓија. Шо години имаш? 82. Така, од која фамилија си? Од Филиповска. Како се викаше татко ти, мајка ти? Методија. А мајка ми Трајанка. Баба ти и дедо ти? Васил. Васил и Грозда. Така. Те служи здравијето? Добро е до сега, ме служи. Така. И здравијето... И децата ме слушаат многу, ми се добри многу, ме посуваат претерано. Така, што поработува сега во години? Сега, ја не седина, што било нешто, ќе превачак дома, на свигите ќе им дадат, јадат, ќе нешто, ќе дрва ќе пренеса нешто. Гледа дека одека овај ги потеруваше овците, колку овци имаш? Има стотина. Стотина? Да. Бабичката жива ти е? Не, има 12 години кај ми почина. Како ти се викаше? Рада. Од кај беше таја? Од тука, од село. Од кај фамилија? Од Нанеси. Како си е заде ово чего бобој бегалка или со свадба? Со свадба. Кое време беше тоа? не памта да ти. Одамна беше, одамна е. Колку господ челот ми даде? Две, машко и женско. Како се викаат? Стражо и Трајанка. Колку нучина имаш? Нучина имам две и пет нучина има. Така? И премнуче имам од нуката. Како се вика премнучето? А? Како ти се вика премнучето? Премнучето? Јана. Кој ти се помили? Мучината првото или сугарето? Сите ми се еднакво. Сите, а? Сите. А, така. Да се ми здрави жив? Хвала и ти да си ми жив и здрави. Фамилија да ми ти е жива и здрава и весела. Бурум дома во секое време, куќа ми ти отворена. Ке намина само да поминам ни село, да говорим? Гледам, сегде те пратам, секој ден. Еве, Господ не донесе и во славна Дебарца. Браво, синка, да. Браво, да се ми жив и жив, здрав. И фамилија да ми ти е жива и здрава и вечица и 100 години да ми живееш. И тебе да ти е здрава и жива фамилијата и на правнучето да му дочекаш на свадбата да му играш. Пала сина.
den, babičke. A? Dobar den, velam, dobar den. Dobar den. Kako si mi, dobro si? A? Aha. Kako, dobra. Kako ti je ime to? Đorđivka. A prezime? Đoreska. Od kaj si rodom? Rodom su od Sošani, devojka. Od Sošani? Mažena za Kurajčanec. A, od... Kurajčka. Taka, taka, taka. Što godin imaš? 85. Je, mašala, dobro je, dobro je. Je četvrta su rodena. Taka, te služi, zdravje to te služi? Da. Kako trojica ti... sino ima dve čerke. Koliko nučine imaš? Sino ima trojica. A koliko nučine imaš? Nučina... 12. 12 nučina, a, mašala, dobro je, dobro je. Da. Domajčinot? Domaćinu mi je počina di Jordance, vi kaži. Jordan, a? Sogajda svireš. Sogajda svireš, a? Da. A, tak. Kako, kako te zede? Begalka te zede ili su svadba? Ne, ne, begalka. Begalka? Begalka su svadbi toga iz Roma site ne se maže. E, o tebe... Dobjegni po dečko to. Ne, koliko vreme ti se lutea tatko ti i majke ti? Tatko i majka. Ti se lutea mnogo ili ne? Sjele 20 godini kaj tatka i kaj majka, so pluk na ranje ode, so kravi, so vorovi. A, taka, na ranje ode. Taka, taka. Ovde koji ti se komši za lošo zarno? A? Koji ti se komši ovde kaj za lošo zarno? Komši ovde? Aha. Ovde mi je komši v kalena, si rasila, ta je dojica. Aha. I Nika. Toliko imam ovde, taka. Što porabotao se ovaka v godini? Ja? Aha. Gdje si ga vidu doma? Kaži mu neka pletiš. Razboj ima doma, tka, velemcinja su u ulici. Svetka, razboj ima ušte. Čego slika mi razbojot? Da. Svega što pletiš, čorapi? Čorapi pleta za ovega. Za mene. Aaa, taka. Tebe ti je? Mene mi je od druga baba mi. Aaa, taka. Tak. Sinoj mi ima napleteno, za mnukoj mi ima napleteno. Tako. Vaneli, čorapi. Se zanimava. Taka, taka, taka. Ne može pa dijela da seda od mala su v razboj nosena vo, na kosejnje. Taka. Imam mašini, koji na kosejnje su raste ode mne. Od Trnovci donesu one ovde 80 glavovci. Od Trnovci? A, aha. I prodadovne. Tamo 7 godini stovne na lesa od Trlo spijevne. Nemam ne krevet. Ovo mi je zaveden i Vanjevci, Trnovci mi je roden i ovaj, i Sane, i Dušan. A Mitra mi je rodena Štirovica, Mavrovo, čera da se tamo. A, vo Mavrovo? Na šetanji. A, tak. Idat, idat, baka da te vidat. Vidat. Idat, a? Ajde, ako vidime razbojat, će moži? Što četkajš? Što četkajš sega? A? Što četkajš? Ova tjetka Velencina. A Velencina? Šareni ubaju. A, taka, a, taka. Dobro je. Taka. Bo taka da rečam kratki oprestoj vo Тенеското мало, заедно со мојот водич, Целе Блажевски, се упативме ни селото, каде што ме замоли и јас нешто да му раскажам за историјато, за неговото село. Прв пат селото Белчишта во пишаните и материјални документи и артефакти во вистинска смисла на зборот се споменува во мноштата црковни повелби житија кои датираат од 969 година до 2018 година за време на владеењето на синовите на македонскиот комитопула Никола, македонските комитопули Арон, Давид, Мојсей и Самоју, а посебно за време на владењето на македонскиот владетел царот Самоју од 979 година до 1014 година и црковните записи кои датираат од времето на македонските владетели Иван Владислав и Гаврило Радомир, во записите на византиските записи од времето на Јован Скилица, поточно кажано од 1020 година,
за време на владењето на византискиот император Василий II, во црковната грамота на царот Константин Асен Тихи од 1257 година, во грамотата на византинските императори Михаил IX палеолог и Андроник II палеолог од 1299 година, во црковните повелби од 1321 година на кралот Стефан Урош II Милутин Неманич, а посебно во црковната повелба на царот Стефан Душан од 1331 година, во црковните повелби на кралот Стефан Урош V Неманич од 1356 година, во црковните повелби и од македонскиот властелин кралот Димитрија Волкашин и македонскиот владетел кралот Марко од 1371 година. Првите податоци за селото Белчишта се содржат во пописниот отомански дефтер број 4 од 1467-68 година, каде што во овој дефтер селото се споменува како катуниште, во која имало 78 куќи, во кои живееле 135 рисијански фамилии. Во пописниот дефтер од 1568-69 година, кој се однесува за периодот од 100 години по претходниот, но и тој ги содржи, речиси, истите податоци, како и дефтерот број 4 за периодот за кој е пишуван. Во овој дефтер Белчиште се споменува како катуниште и припаѓа на Охридската каза и имало 136 семејства, 4 неженети и 4 вдовици, сите христијани. Дека селото Белчишта на овие простори обстоило многу векови, говорат и пишани документи на многу учени луѓе од периодот на првата половина на 18. век, па се до првата половина на 20. век, меѓу кои монографијата «Историја на Охридската архиепископија, Патриаршија» 1394-1767 година од Иван Снегаров, пишаниот документ под име Стара Србија и Македонија од Спиридон Гончев, топографско-етнографски преглед на Македонија од Стефан Берковиќ во 1870 година и топографско-етнографски преглед на Македонија од Стефан Берковиќ, издадена во 1873 година, за селото има запишено дека тоа броело 106 домаќинства со 325 жители христијани. Според статистиката на Васил Кънчов, Македонија, етнографија и статистика од 1900 година, во Белчишта живееле 650 жители, сите рисијани. Според секретарот на Бугарската екзархија Димитар Мишев, во 1900 година Белчишта имало 725 жители. Втората половина на 18. век за Белчиште е период на обновување на селото испразнето со пустошењето на турскиот башибозум. Меѓу првите знаци на обнова на селото секако се изградбата на скромни сакални зданија, како што е селската црква Свети Никола, која се наоѓа североисточно од селото на падините на ридот, чиј иконостас е од 19. век. Престолните икони се насликани од Серафим Зограф и Аврам Дичо, синот на непознатиот иконописец и зоограф Ничо Зограф, исто така од крајот на 19. век. Најстарите фамилии од Белчишта се Таневци, Недевци, Целевци, Настовци, Дуловци, Дојчиновци, Филиповци, Блажевци, Аировци, Стевчевци, Боцевци, Зелјаровци, Боклевци, Дичовци, Кајушовци, Градовци, Мицковци, Бујуковци, Мушевци, Нејковци, Опеловци, Кулевци, Суклевци, Уцевци, Чечовци, Крчевци, Кочовци и Шекчировци. Доселенички родови се Коскаровци, кои се доселени од селото Брежани,
Rajčinovci, doseljenici od Debarskog celota Rajčića, Lukočovci, Lukačevci, Vasilevci, Bolkovci i Stojvovci, se doseljeni od celoto Lukovo. Malinkovci, doseljeni se od celoto Brežani, a Verovci i Guševci, doseljeni se nekade od Ohridskog. U 1905. godina v selotu Belcišta živeat 720 žiteli. U 1948. godina Belcište broji 989 žiteli. U 1953. godina 1122 žiteli. U 1961. godina 1203 žiteli. U 1971. godina 788 žiteli. V 1981. godina 615, a v 1991. godina 620, v 1994. godina 489 žiteli, zada v 2002. godina broji 437 žiteli. Во подалечното минато, мештаните од селото Белцишта учествуваат во борбата за ослободување на македонскиот народ од отоманското владење и за самостојна Македонија, како во предилинденскиот, илинденскиот и поилинденскиот период. За време на илинденското востание во Белциште од страна на турскиот аскер биле запалени 112 куќи, една воденица и училиштето. Од страна на турскиот аскер во селото Белцишта се убиени Јачим Христов, Христо Митрев, Стојан Павлев, Нејко Шанум, Нејко Наумов, Велјан Силјанов, Карамфил Котев, Целе Шакирев, Миле Петрев, Тане Митрев, Трифун Танев и Андо Георгиев. Славно дебарчани учествувале и во Балканските војни и биле делот македонско од Ринското ополчение и тоа. Од Белчишта Стојан Блажев, Христо Блажев, Никола Дојчинов, Христо Дулов, Панко Јорданов, Коста Калаушев, Секула Николов, Матеј Серафимов, Стеван Силјанов и Јордан Трпчев. Селото дало голем број на македонски револуционери, меѓу кои Христо Трајчев, Билбил Мејаков, Наум Голоб, Илов Стефанов, Ѓорѓија Илов, Андон Христов Јанков, Богоја Силјанов, Христо Димов и Лазар Гинов. Исто така Белцишта не го избегнуваат војните действија како од Првата и Втората Балканска војна, така и од Првата Светска војна. Во Првата Светска војна од селото Белцишта мобилизирани биле Стојан Блажев, Христо Блажев, Никола Дојчинов, Христо Дулов, Панко Јорданов, Коста Калушев, Секула Николов, Матеј Серафимов, Стеван Силјанов и Јордан Трпчев. Селото Белциште за време на Втората светска војна е дел од историските збинувања што се случуваат во Славна Дебарца. Од 1945 година па се до 1963 година Белцишта е административен центар најпрво на Долна, а потоа и на Сета Дебарца. Во главниот состав на општината влегле Ванчо Ристевски, председател, Тане Шајчировски, подпредседател, Мартин Дојчиновски, секретар, Велјан Гуцевски, Златне Поповски, Јордан Тамјановски, Костадин Симјановски и Вангел Јовески. А селскиот народно-ослободителен одбор го сочинувале Тане Шајчировски, Велјан Гуцевски, Јовче Чуловски, Стојан Кајуновски и Злате Јовевски. Белцишта уште од памтивека имало учени луѓе, како што велат самите селани. Но според пишаните документи, првото училиште почнало со работа во 1844 година во црквата Свети Никола, а според пишаните документи, учители биле монасите од манастирот Три Свети.
Наставата се до 1900 година се одвивала на црковно-македонски јазик, а од 1900 па се до 1905 година на екзархо-бугарски, а од 1905 година па се до почетокот на Балканските војни на грко-патриаршиски, а од 1913 година па се до 1941 година на српски јазик, а од 1941 година па се до 1944 година повторно на екзарско-бугарски, за да во 1944 година во селскиот дом на културата наставата за прв пат се одржува на македонски јазик. Кога секој добронамерник ќе дојде во Белчишта и кога ќе прошета ни селските сокачиња и пачиња покрај старата традиционална македонска чаршиска архитектура, која ја има и денеска, ќе се одушеви што старото одамна му остапило место на новата современа урбана архитектура, налик на она американската, како што знаат да кажат мештаните од селото Белчишта, на чиј современ градски живот можат да и позавидат и некои помали градски и приградски населени места во Македонија. Ке може ли да отидиме во музејче во надворје, аз така го нарекувам? Може. А после тоа, ке се разбира, ке ни засвириш на гајдата? Обавезно. Ке ни запееш една песна? Обавезно, обавезно. И едно оро ке ни освириш и со тапара? Обавезно. Тењето, како што вели народот, му нема крај. Мора да се заменам од целото Белчишта, иако мојот пријател Челе Блажевски ме покани да му видам гостин неколку дена. Го оставив мојот домаќин Челе Блажевски да си го живее животот што му е дарен од Бога, заедно со неговиот верен другар, неговата гајда, со едно ново ветување, дека пак ќе дојдам во неговото родно село, пак да се видиме, а тој пак да ја надуе неговата гајда, а незинин писок, широко да се разлева ни Славај планина, ни Скара Орман, ни сета славна Дебарца, како што тој и сега тоа го стори пред да се заминам.